Текстилните компании годинава немаат склучено договори со нови странски партнери. Политичката криза и евтината работна сила во Босна и Херцеговина е причината да не се склучуваат договори со нови партнери. Претседателката на кластерот за текстил Маријана Перковска за Ирис телевизија вели дека старите партнери остануваат со македонските текстилни компании, со што работа ќе има во поголемиот дел од нив. Забележува дека новите партнери значат и нови можности, а овој период го оценува како стагнација за текстилната индустрија. Искрено да ви кажам, тоа секако дека ќе има реперкусии од политичката состојба, но тоа е најверојатно за новите клиенти. Старите клиенти со кои што имаме воспоставено веќе одредени релации, затоа што ние, ова не ни е прва криза, можеби е една од потешките, меѓутоа ние сме имале и во други периоди каде што таа соработка со добрите купувачи, мислам, функционирала. Да се надеваме дека ова кратко ќе трае. Перковска забележува дека македонските текстилни компании во одредени градови во државата се соочуваат со недостиг на работна сила. Некои од нив се принудени своето производство да го селат во други градови, каде што има поголем број на невработени. За сега остануваат старите проблеми во оваа индустрија. Нема субвенции ниту грантови за да се модернизираат машините со кои шијат работниците.